Добар ден, почитувани. Во наредните 50 на минути ќе ја проследите најновата Телма амбуланта. Проблемот со гојазноста се зголемува на глобално ниво. Исхраната богата со шеќери директно се поврзува со дебелината, но и со разни болести. Постојат бројни убедувања за шеќерот, што не се точни, а често ги прифаќаме како вистините. Па што е вистина, а што заблуда кога станува збор за користењето на шеќерите? Кои шеќери се добри, а кои треба да ги одбегнуваме во исхраната? Колку шеќер смееме да внесуваме дневно? Содржат ли шеќер зеленчукот и мешункастите плодови? Дилемите ќе ни ги разреши Надица Илиевска, дипломиран нутриционист. Разговорот следува веднаш по рекламите, а ќе имате можност и вие да поставите прашање во програма. Се гледаме наврзо во студиото со гостинката. Дали природните и вештачките шеќери влијат различно врз човековиот организам? Што е вистина, а што заблуда за конзумирањето шеќери? Денеска ќе прашаме Надица Илиевска, дипломиран нутриционист. Надица, добре ни дојде повторно во студиото на Телма. Добар ден. Добро ве најдов, како и секогаш. Надица, конзумирале ли шеќери нашите предци? Па такви шеќери какви што ние познаваме и на секојдневно ги конзумираме, да речеме дека многу малку време постојат и се достапни. Еден век дали ги познаваме, а нашата историја и еволуција е многу повеќе од тоа. Но и видовите на шеќери апсолутно не се исти. Денеска конзумираме шеќери кои што нашите предци не ги конзумирале. Тие конзумирале сладка храна, преку цела храна, бидејќи шеќерите ги има и во одредени зеленчуци и овошја. Но шеќер како оној што го познаваме, како што оној шеќер, денес, односно додаден шеќер и вештачки добиени по хемиски пат шеќери, апсолутно нашите предци ниту познавале, ниту конзумирале. Надица има бројни убедувања поврзани со шеќерите, дел од нив се митови, други се вистините, па сега имаме бројни дилеми на дневен ред што треба да ги разјасниме. Еве која е првата дилема во денешната Телма амбуланта. Таа гласи: некои видови на шеќер се подобри за човечкиот организам од други. Сега, Надица, знаеме дека имаме бел рафиниран шеќер, кафен шеќер, мед и слично. Па дали сите овие шеќери влијат исто врз човечкиот организам? Навистина, некои шеќери се подобри, некои се полоши за нашето здравје. И независно од тоа, и едните имаат добри страни, имаат и лоши страни. Пак се сведува на тоа дека како делува на нашиот организам зависи од возраста, зависи и од полот, зависи и од физичката активност. Меѓутоа, ајде на почеток да го разбиеме митот за кафениот шеќер. Кој е поздрав, белиот или кафениот? Калориски е исто. Се разликува на 100 грама во 5 калории, значи незначително. Жолтиот шеќер дури во себе има минимално количество на остаток од меласа. Кафениот шеќер има малку остатоци од меласа и генерално оно што го предизвикуваат во нашиот организам е еднакво како и белиот шеќер. Што значи дека кафениот шеќер, всушност, остатоците од меласа го прават оној шеќер кој што ние го познаваме, да има поголема абсорптивна моќ на влага и да се користи, почнува да се користи во прехранбената индустрија, кај меките сладки, кај мафини, кај крофни, а потоа е наметнат митот дека всушност тој е поздрав. Апсолутно организмот реагира подеднакво и на едниот и на другиот, а тоа го покренува панкреасот, односно го покренува лачењето на инсулин. Така. Сега, кога станува збор за медот. Медот е сладок, значи содржи шеќери. Па дали тоа значи дека медот е полн со шеќери
и дали треба и можеме да го конзумираме секогаш кога ќе посакаме. Меѓу другото има и различни типови на мед, па дали сите содржат подеднаква количина на шеќери. Што можете да кажете за медот како опција која што е сладка? Оно што е интересно кај медот е всушност различни медови имаат и различен гликемиски индекс и различна калориска вредност, што значи дека кај медот сепак имаме одредено влијание од типот на мед, од поднебието од каде е правен медот и од начинот на одгледување на пчелните семејства кои што го произведуваат медот. Но медот е инвертен шеќер. Што значи тоа? Тоа значи дека е половина гликоза, половина фруктоза. Сепак се работи за шеќер. Што значи дека тој исто и како меласата представува еден вид на шеќер. Ако одиме чекор понатаму, во прилог на медот одат сите оние ензими и други состојки кои што ги има медот, кои што го прават еден уникатен нутритивен производ, кој што со себе носи бесконачен време траење, значи не се расипува, и калориската вредност зависи од тоа. Например, ливадскиот мед има помал гликемиски индекс, помала калориска вредност. Одредени видови на мед имаат и повисок гликемиски индекс и повисока калориска вредност. Но секогаш се работи всушност за комбинација на фруктоза и на сахароза. Што значи дека на крајот кога ќе дојде во клетката, делот што е шеќер гликоза ќе го активира панкреасот, ќе лачи инсулин, а делот што е фруктоза ќе го активира црниот дроб, што значи дека и од едното и од другото можеме да имаме лоши последици во зависност од количината на конзумација. И знаете, ги спомнавме предците, медот денеска ни стана достапен како секојдневна посластица. Медот бил користен како лек токму поради неговите специфични својства. Некои не сакаат да користат рафинирани шеќери, па се одлучуваат за некои заменски засладувачи, како што е јаворовиот сируп, агавето, кокосовиот шеќер. Што велите за нив? Шеќерот се наоѓа во повеќе од 60 видови на имиња, но на крајот разочарувачки е ако спомнеме дека всушност се работи само за скапи нови имиња, да не речам фенси, иако веќе имаме солидни научни студии кои што почнуваат полека да ги разграничуваат. Значи, неколку од овие што спомнавме спаѓаат во вештачките шеќери, значи ниту во природните, Добро. ниту во додадените, зашто тоа се апсолутно три различни категории на на еден исти хемиски состав. Значи има природни, додадени и вештачки. И вештачки. Сега, например, ќе кажам за јаворовиот сируп. Јаворовиот сируп сепак е високо процесуирана храна, која што поминува низ долг пат на рафинирање. И за него единствено имаме релевантни студии дека има ниска калориска вредност, поради тоа што претежно се работи за фруктоза, таму каде што ќе видиме низок гликемиски индекс, таму знаеме дека фруктозата е висока и дека тој ствара зависност. Кај вештачките, значи сите, агавето исто така по вештачки пат е направено да биде тоа што ние го конзумираме како агаве, значи следи едно долго процесуирање за да дојдеме. Јас кај јаворовиот сируп, кај агавето, кој што е, ајде да кажеме, најдобра варијанта од овие другиве, би го вклучила да ја разјаснам дилемата дека многу малку се разликуваат од пченкарниот сируп
или од пченкарниот скроп, иако тој има своји специфики и затоа можеби ги прави најголемите проблеми. И каде е најголемиот проблем? Во вештачките засладувачи. Освен еден, аспартамот, сите други само поминуваат во нашиот дигестивен систем, не го атачираат, што значи дека не делуваат на глад и на ситост, сензорно не надразнуваат на сладост, моментално добиваме сладко задоволство, меѓутоа ни го зголемуваат понатаму апетитот и секогаш бараме нова доза. И тука е тој затворен круг каде што всушност почнуваме да се вртиме. И доколку зборуваме за современите болести, науката покажа дека вештачките шеќери и вештачките засладувачи најдиректно го уништуваат нашето здравје во делот наменување на цревната флора. Затоа што тие, поминувајќи низ нашиот организам, завршуваат во нашето дебело црево, каде што директно влијаат, почнуваат да влијаат на менување на цревната флора и тука веќе најбрзо и најлесно влегуваме во менување на капацитетот на нашиот имунолошки систем. И потоа се враќа циклусот назад и тоа е еден врзан круг. Кога веќе станува збор за шеќерите, мојот фаворит е кокосовиот шеќер, затоа што тој во себе има и пребиотски својства, односно во текот на проработката убаво нивелира помеѓу фруктозата и гликозата, но со себе го задржува сладкиот инулин, кој што е пребиотик, и од овие додадени шеќери, кои што ние знаеме да ги додадеме во чај, во кафе, е најдобрата варијанта, затоа што има солиден процент на инулин, кој што на крајот завршува во крајниот производ. Така, а како шеќер содржат овошките, потоа житарките, зеленчукот? Споменавте дека во зеленчукот има шеќери? Да. Во мешункастите плодови? Во мешункастите плодови исто така има шеќери, меѓутоа не треба да заборавиме дека шеќерите спаѓаат во една многу голема фамилија која нарекуваме јаглени хидрати. И која нашиот организам дел од јаглените хидрати директно ги прима и ги преработува, некој од нив воопшто не може да ги преработува, односно се нерастворливи влакна, а дел од нив ги преработува растворливи билни влакна и сите тие заедно имаат одредено и позитивно влијание. Но, каде е суштината во она која што всушност ги стави на тапет сите шеќери? Знаете, една лажичка шеќер, растворена во една обична вода, со себе носи сладост, празни калории, го покренува нашиот панкреас, производството на инсулин, меѓутоа нутритивно е нула. Затоа што имаме преработен рафиниран шеќер. Но шеќерот и гликоза и фруктоза во овошката е еден пакет. Ако ние размислиме дека и фруктозата и гликозата во овошјето се наоѓа во принцип во нискокалорични намирници, во намирници богати со вода, во намирници богати со витамини и минерали и во намирници богати со билни влакна, импактот на нашиот организам овој вид на шеќер и гликоза и фруктоза ќе биде сосема поинаков од шеќерната вода, па дури и од медовата вода која што стана многу популарна во последната деценија врз нашиот организам. Што се однесува до зеленчукот, кај него е поспецифично. Ако земеме дека ние од коренестиот зеленчук всушност и го добиваме рафинираниот бел шеќер, една репка шеќерна вие може да ја конзумирате како зеленчук и таа да нема таков импакт
врз нашето здравје како додаден шеќер, бидејќи е во пакет, но ако ние јаувариме шеќерната репка, ако потоа ја кристализираме, ако потоа ја рафинираме и уште ја иситниме, го добиваме оној бел шеќер од кој што сите денес конзумираме на еден или на друг начин. Што значи дека пакетот во кој што одат шеќерите е многу важен, а тајната е во додадените шеќери. Кога станува збор за природните шеќери во оној пакет спакуван во како овошка, колку можеме да исконзумираме во текот на денот? Што е оптимално? Па, оптимално е да исконзумираме 2 шаки овошје Добро. и 2 шаки зеленчук, нашите потреби за енергија од брза енергија, бидејќи тука имаме фруктозата и гликозата која што веднаш дава енергетски импут, е доволно за да не одржува. Дали тоа би било исто како да се напиеме сок од овошје? Исцедено? Ако споредуваме соковите, тогаш и самите сокови не содржат исто ниво на шеќери. Еден домашен сок од шумско овошје и еден домашен сок од, например, портокал, не содржи изброј на шеќери. Меѓутоа го губиме пакетот. Тие сепак се брз импут на шеќери. Крајната разлика во соковите, макар и да се домашни, е секогаш брз дотур на енергија. И оние луѓе кои што постојано сакаат сокови, посебно младата популација е, каде што конзумира исклучиво сок од портокал, исклучиво сок, иако е домашен, всушност е тоа ангажирање на инсулинот постојано и постојано и постојано, со пикови, со спуштања, со желба за пикови, со спуштања, и тука влегуваме во тој магичен круг на инсулинска резистенција и потоа појавување на различни видови на заболување. Натица, знаеме дека има прости шеќери и сложени шеќери. Како пак сложените шеќери влијаат на нашиот организам? Сега, например, и лактозата е шеќер. И тој спаѓа во простите шеќери, лактозата. Во млекото што е присутно? Во млекото и во млечните производи. Меѓутоа, во млечните производи, во ферментираните, Добро. таа е дала нус продукт пробиотик и пребиотик. А во На другите рамнотежа, млечни така. производи е комбинирана во пакет со протеини и со масти, кои што нема да дадат пик, кои што ќе го успорат брзината на шеќерот, ќе ја успорат и ќе дадат подолготрајна ситост. Што значи дека се е во она кое што го конзумираме. Така, наред ни е разрешување на следната дилема, која што гласи: шеќерот предизвикува хиперактивност кај децата. Па може ли шеќерот да создаде промени во однесувањето кај децата? Во пракса, бидејќи многу често се среќаваме веќе со проблеми од овој тип кај најмладата популација, доста истражување има на оваа тема и мора да се каже дека се лабави научните факти на тоа дека е директно поврзано со појавата на Значи, ова е една хиперактивност. Па може да се каже Или од полувистина? научна гледна точка. Меѓутоа, кругот е обратен. Пак постојат сериозни научни докази дека децата кои што веќе имаат, значи како предизвикувач, не можеме да кажеме дека е исклучиво поради преголема конзумација на шеќери. Но пак кај децата кои што веќе имаат констатираност хиперактивност, додавањето на премногу количина на додадени и прости шеќери ја влошува ситуацијата со дадената состојба. Бидејќи прашањето се разрешува можеби на проблемите со шеќерите со така наречената допаминска теорија, која што сега последните 5-6 години многу се истражува, иако најрелевантни докази имаме од еден
германец педијатар алерголог кој што всушност рекол дека отстранувањето на адитивите, додадените шеќери, конзервансите, вештачките бои даваат поголем развој на фронталниот кортекс на мозокот, значи поголем фокус, помалку хиперактивност и од тука повлекува таа теорија која што до ден денес се влече. Но и тука имаме комплет. Знаеме дека додадените шеќери одат со бомбони, па со конзерванси, па со вештачки бои, па со ароми. И тука всушност е направена целата работа. Но допаминската теорија е посериозно. Значи, ние имаме инстинкт за сакање на сладко. И мајчиното млеко во голем дел е лактоза. Што значи дека ние имаме желба, афинитет за сладко. Самото очекување на награда на сладко кај малите деца ги буди допаминските рецептори на ист начин, морам да кажам, како што ги будат и некои други субстанци кои што имаат делување на психомоторно делување кои што се непосакувани. И де факто од потребата на добивање на храна, на мајчиното млеко, останува во нашиот организам запаметено чувството на среќа при сладост, чувството на упуштање и на релаксирање. Но кога ќе се премине границата, тоа дава енергија брза, која што, ако нема каде да се потроши, или се претвара во маст, па имаме кај младата популација абдоминална дебелина, или се претвара во една активност, во еден фокус, во една енергија која што детето има потреба да ја потроши, а нема каде да ја потроши. И затоа велиме, не за додадени и прости шеќери и сладка храна во попладневните часови. Или пак пред спиење. И не за сладките како награда. А што е со возрастните? Дали ако изедеме еден голем колач, ќе добиеме наплив на енергија? Уште ако тоа го направиме во вечерните часови, ќе ни влијае ли на квалитетот на сонот? Секако дека влијае на квалитетот на сонот. Затоа што во зависност од типот на шеќерите, ние или го ангажираме панкреасот со лачење на инсулин, или ако има повеќе фруктоза, го ангажираме црниот дроб да претвара шеќер кој што не може, енергија која што не може да се потроши, па се складира во масти, и во време кога ние треба да се рекуперираме, да го спуштиме базалниот метаболизам, да спиеме, ние добиваме наплив на енергија, што значи дека механизмите на некој начин се слични или исти. А меѓу другото, најлоша комбинација е оние луѓе кои што конзумираат кафе со многу шеќер во попладневните часови, иако кафето сме зборувале, не станува збор за штетна намирница, но во попладневните часови еден стимулатор, како што е кофеинот, и друг стимулатор, како што е шеќерот, апсолутно може да ни донесат оптеретување на два витални органски системи, кои што понатаму може да не доведат со тек на години до одредени нехронични заразни заболувања. Надица, ќе ги поканиме гледачите да се вклучат во денешната Телма амбуланта со прашања на тема шеќери. Почитувани, телефонскиот број е испишан на екранот. Надица Илиевска, гостинка во студиото, тај дипломиран нутриционист, и ќе ги даде одговорите на сите дилеми кои што ве засегаат. А ние ќе продолжиме да разгледаме уште една вистина или заблуда. Делумно мислам дека ја одговоривте, вели шеќерот создава зависност. Претпоставам дека тоа со допаминот би било до некаде и одговор на прашањето. Некои велат дека едноставно не можат да живеат без благо. Сега дали тоа значи дека шеќерот ја поттикнува желбата за шеќер, за благо, и може ли да го стимулира апетитот? Знаете, две изедени јаболка никогаш не ве стимулираат за да земете трето. Меѓутоа, додаден шеќер, колаче, секогаш, или газиран пијалок, секогаш ве стимулира за уште повеќе и за уште повеќе.
Зависноста е докажана, значи, кај јаворовиот сируп, меѓутоа, суштината на преголема количина, бидејќи додаден шеќер е додаден шеќер без разлика дали вие го додадете во кафе, во чај, дали го додал професионален готвач во јадење што се спрема, или е додаден во прехранбената индустрија. И секогаш додадениот шеќер во одреден момент прави пик на зголемен наплив на шеќер во крвта, кој што инсулинот брза да го сработи. Па се чувствува потрошен, па ние повторно паѓаме енергетски, па потоа повторно се качуваме. И тука е всушност она потреба за постојани шеќери. Моето прво прашање секогаш е дали чувствувате потреба од благо? И кога ќе добијам одговор да, знам дека е тоа потреба за енергија. Имаме двајца гледачи што очекуваат вклучување во денешната емисија. Добар ден за првиот. Добар ден. Добар ден, повелете. Ве слушаме одлично, повелете. Ке ве замолам само разговорот да го следите преку слушалката. Добар ден. Добар ден. Поздрав до вас и до гостинката. Благодарам. Би сакала да прашам за стевијата што ќе каже вашата гостинка. Аха, така, ова е уште едно убаво прашање. Ви благодарам за вклучувањето. Што велите за стевијата? Сега стевијата 0 калории, 0 гликемиски индекс. Сега се истражува многу и се гледа дека фактички има и некои хемиски соединенија кои што се блиски до оние соединенија кои што ги спомнавме, пребиотски и пробиотски, што ги има кокосовиот шеќер. И е добра варијанта, но треба да внимаваме да биде прав од растение, бидејќи многу често и самата стефија може да го продолжи, односно да биде подложена на процес на рафинирање. Во секој случај, кај оние луѓе кои што од одредени причини треба да го контролираат внесот на шеќер или пак не смеат да го конзумираат, стевијата се уште е најдоброто можно нешто. Но стевијата не припаѓа во вештачките засладувачи. Стевијата сепак е еден вид на природен шеќер, бидејќи потекнува од растение, и ако го компарираме со сето она кое што ни се нуди и ни се нудело во историјата, сепак стевијата излезе како намирница која што ја конзумираме, ајде да кажеме со најмалку рафинирање и со добри својства. Ке вклучиме уште еден гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Да прашам за маџунот. Мислам, како делува за здравието, како да се користи и кои шеќери ги содржи. Ги содржи. Ви благодарам за вклучувањето. Денеска имаме навистина убави прашања од гледачите. Повелете, Натица. Значи, маџунот е наша традиционална намирница, се со уварување на сокот од грозје. И морам да кажам дека грозјето има многу висок гликемиски индекс. Кај маџунот, во текот на уварувањето, настануваат и на ниска температура, настануваат одредени хемиски процеси, кои што голем дел од фруктозата преоѓа во глукоза, што значи дека многу внимателно треба да го конзумираат луѓе кои што веќе имаат диабетис, кај здравите луѓе кои што имаат и добра телесна тежина, и здрав црн дроб, односно немаат замастен црн дроб, една лажичка, слично како и медот, една лажичка растворена во 200 грама вода е сосема доволно, но сепак се работи за високо количество, бидејќи со уварувањето се концентрираат антиоксидансите, се концентрира и дел од ресвератролот, дел се губи во термичката обработка, има здрави хемиски соединенија, меѓутоа е исто така со многу висок гликемиски индекс и спаѓа во висококалоричната храна. Но може да се конзумира умерено и јас вообичаено кажувам за љубителите на маџун и на мед, е дека треба еден ден
една лажичка од едното, еден ден една лажичка од другото. И не се работи за сладко кое што се конзумира во големи количини. Неспорни се неговите здравствени придобивки, меѓутоа неспорен е и фактот на неговата многу висока калориска вредност и многу висок гликемиски индекс. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден за него. Ало, добар ден. Во програма сте, го очекуваме вашето прашање. Убав ден да имате двете господи, се најдобро. Ви благодарам, имајте и вие исто така. Вака, ќе ве молам ако може Надица да ме објасни магнезиумот у што храна ga највеќе имамо и алоето веро дали може домашно органско на некој начин да го потребуваме или не смееме. Добро, Фали многу. излегуваме малку од денешната тема, но сепак тука е Надица да даде појаснување. Алоето беше во домашна употреба. Значи да може, меѓутоа треба да се внимава на начинот на подготовка. Знаете, сировото алое има многу агресивно делување на нашите слузници. Во 90% случаеви ќе предизвика диареја, што значи дека треба навистина да се биде внимателен. Домашното алое треба да се стави во темна фрижидер, да се завитка, за да ги ослободи своите антиоксиданси, поради кои што го користиме, доколку е директно, е само за надворешна употреба. Многу внимателно, затоа што велам дека алоето, сирово алое, поради лигнините кои што ги има многу надразнувачки ефект и треба внимателно припрема така како што треба да се припрема и не треба во големи количини. Сепак алоето е многу јако за во сирова. Магнезиумот беше. Дали содржат некои продукти магнезиум? Јатките се најдобар извор на магнезиум. Поглавном го има во зеленчукот и во јатките. Меѓутоа, например, ајде да кажеме, добар пакет на магнезиум е секогаш јатка, потоа во солидна количина го имаме во темнозелениот зеленчук и таму е добро избалансиран со калциумот. Исто така и во овошјата, одредени овошја се многу богати, например доматот, црвениот домат и црниот домат, исто имаат многу солидно количество на магнезиум. Генерално надземните плодови имаат солидно количество на магнезиум. Се враќаме на шеќерите, ќе разјасним уште една дилема која што гласи: преголемата консумација на шеќер може да доведе до дијабетес. Дали оние што многу јадат шеќер се доведуваат во ризик од шеќерна болест? Сега кај дијабетисот е исто така многу комплицирана ситуацијата, затоа што постојат луѓе кои што многу конзумираат шеќер, но не добиваат таква болест. Одредена генетска предиспозиција сепак кај дијабетисот може да повлечеме, но сепак се работи за целокупниот аутпут, односно начинот на исхрана. Така не може да се обвини само шеќерот Не може како да се виновник. обвини само шеќерот, но премногу шеќери секако воведуваат во инсулинска резистенција. Ние го цедиме панкреасот со инсулинс, клетките стануваат резистентни на инсулин. Тоа прави инфламаторни цитокински реакции во абдоминалната маснотија, која што ја имаме. Тоа доведува до абдоминална дебелина и тоа е најкраткиот пат до дијабетис мелитус тип 2. Типот 1 е веќе сосема друга медицинска состојба, што значи дека повеќе фактори се вклучени. Но еден од големите на кои што ние можеме да влијаеме, сепак се шеќерите. И пак ќе се додадените шеќери. Ако АХА, светската организација Сдружение на дијабет, вели додадените шеќери на дневна основа не треба да изнесуваат повеќе од 100 калории, Добро. тоа се 3 кафени лажички шеќер. Максимум дневно. Максимум додаден шеќер. Тука не го рачунаме шеќерот од овош и од зеленчук. Зборуваме за додаден шеќер. Значи, кој што оди директно како шеќер. И сега замислете, утрото го започнувате со кафе, со половина лажичка шеќер. Скриени шеќери, мислите дека јадете бар, во него имате уште една лажичка шеќер. Овесни готови
продукти. Тука имате уште една лажичка шеќер, суво овошје со додаден шеќер. Најчесто тука има, значи вие до 12 часот веќе сте го надминале дневниот дозволен внес кој што нема да се одрази на вашето здравје. И при тоа ќе останете гладни, при тоа нема да внесете никакви нутритиви, а имате чувство дека сте земале здраво. И од тука доаѓа тоа како сега, еве, јас сум изел еден протеински бар, но протеинските барови секогаш имаат или вештачки засладувач, или додаден шеќер. Да не кажувам за дресинзи готови, за сосови, најразлични. Само од тоа ние го надминуваме неколку пати она што е здраво да го конзумираме како додаден шеќер. Диабетичарите смеат да конзумираат шеќер во некаква форма? Пред нецела една декада се даде една многу сериозно добра препорака кај диабетичарите, бидејќи многу долго време им беше забранувано овошје. Ајде да сведеме всушност двете страни од вагата Кој за овошје шеќерите. содржи најмногу шеќер? Лубеницата, ананасот, презреаната банана и неколку екзотични овошја кои што кај нас и ретко се конзумираат. А најмалку? А најмалку шумското овошје. Меѓутоа, имаме диабет веќе, значи, но имаме добра телесна тежина и имаме здрав црн дроб. Тогаш можеме да дадеме малку повеќе овошје кој што има или шеќер кој што има повеќе фруктоза, кој што нема да ангажира инсулин, ќе оди во црниот дроб, Така. нема да влијае на замастување, значи тој систем добро не функционира. Значи ќе нивелираме помеѓу составот на гликоза и составот на фруктоза. Фруктозата нема да влијае на шеќерот во крвта покачување, но ќе влијае на црниот дроб, претварање во масти, непотрошена енергија, замастен црн дроб кај млада популација, кој што и не конзумира алкохол. И тука треба сега да се нивелира. Кај диабетичарите, значи, ќе одиме со работи кои што имаат поголем процент на фруктоза, доколку немаат додатни коморбидитети, односно веќе проблеми со другите органски системи. Ајде да разрешиме следната дилема, која што гласи најдобро е да се елиминираат шеќерите од исхраната. И ова обично го практикуваат оние што сакаат да ослабат. Дали ако се примени некаква елиминациона диета во која што сосема ќе се отстранат шеќерите, ќе се постигне посакуваниот ефект, односно ќе се изгубат килограмите? За жал се постигнува посакуваниот ефект и затоа се многу модерни оние типови на протоколи каде што комплетно ги исклучуваат шеќерите. Меѓутоа, ние треба да знаеме. И науката тоа го докажа и тоа ќе биде парадигма за секогаш. Основниот извор на енергија на секоја клетка бил е и ќе биде шеќерот. Клетката рецепторски не разликува дали е бел шеќер, дали доаѓа од овошје, кога ќе дојде до крајниот потрошувач, дали е од меласа, дали е од мед. Намерно елиминирање на сите шеќери значи отстранување од нашата исхрана вредни намирници кои што го чинат нашето здравје, а пред се тука спаѓаат билните влакна, затоа што науката за исхраната влезе во тоа дека всушност ние доброто здравје го одржуваме со добрата цревна флора, а добрата цревна флора ја одржуваме со свежата храна, овошје и зеленчук кои што содржат шеќер. Ќе го вклучиме и следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ве слушаме одлично во програма. Како да ослабнам? Имам 93 кила. Имате 93 кила, на која возраст сте? 44 години. Така, Надица, да немате некое подпрашање? Немам никакво подпрашање, Ви бидејќи благодарам би за требало да вклучувањето во има програма. би требало да има повеќе подпрашања. Иако прашањето е едноставно,
Јас велам вака, треба да се биде искрен, да се седне дома, да се направи дневник на исхрана, а да се ставаат сите работи кои што се забораваат да се стават кога се пишува дневникот за исхрана 5 дена. И тука веќе да се соочиме со тоа што го конзумираме и каде грешиме. Во додаден шеќер, во количини, во немање физичка активност. Тоа е добриот дел од приказната. Меѓутоа, прво треба да се почне со испитување на сопственото здравје, односно медицината, здравствената состојба, дали вишокот на килограми е резултат на некакво нарушување, конзумирање на терапија, одредено заболување, хронично. И тогаш веќе, кога имаме диетотерапија, треба да побараме помош од лекар или од нутриционист за помагање, бидејќи Значи, персонализиран пристап е потребен. персонализиран пристап, но треба да знаеме каде се наоѓа на нашата скала нашето здравје. Аха, така. И од тоа И зависи како каде ќе биде грешиме. И пристапот. кога Така. тие две работи ќе ги вкрстиме, тогаш можеме да знаеме и каде треба да ги правиме промените. Ќе вклучиме уште двајца гледачи. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Ве молам, сакам информација од доктор Драгица. Јас ќе за ќе ве замолам за вакви информации да се јавите по завршувањето на емисијата и ќе го добиете контактот. Следува прашање уште едно од гледач. Добар ден. Мене ме интересираше за рогачот. А, за рогачот. Значи не се Да. разбравме, се извинувам. Нема Повелете. проблем. Рогачот е моја омилена тема. Многу често порано и на социјалните мрежи пишував за рогачот, една заборавена намирница. Рогачот е навистина, значи кај нас какаото е дојдено многу касно во употреба, она од што се употребувала наместо какао на нашето поднебје, со векови наназад бил рогачот. Интересен е составот на рогачот, од проста причина што во себе содржи растворливи билни влакна, кои што се сладки, имаат сладок вкус и нашите баби голем дел од шеќерот и од какаото како скапи намирници заменувале со рогач поправ. Рогачот е многу квалитетен напиток. Рогачот јас го препорачувам кај сите кои што боледуваат од диабетис, секако не со додаден шеќер Така. и мед, сварен со вода, богат на железо, добар за цревната флора, помага во редовна столица и е многу ефикасно средство да дадете сладко задоволство кај малите деца, доколку дел од шеќерите и од брашното замените со прав од рогач. Ова беше убаво прашање и благодарам на гледачката што го постави. Ајде да слушнеме уште едно прашање од гледач. Добар ден. Добар ден, дали сте во програма? Да, во програма сте, ве очекуваме со прашање. Да. Голем поздрав до вас, прво да ве поздравам. Ви благодарам. Добар ден. Имам едно прашање до господјата Надица. Се работи за дете болно од леукемија. Дали смее да прима маџун? Така, Дали смее да прима? Маџун, ако ве разбрав добро? Да, за маџун прашувам дали смее да го јаде. Заради имунитет, нели? За дете кое што е болно Од леукемија. од леукемија. Слабо ве слушнавме во студио, ви благодарам за вклучувањето во програма. Кај малигнитетите во принцип не се строго се внимава на внесот на шеќери, затоа што се смета дека не се добри, односно дека не треба. Меѓутоа, прво не ја знам тежината на детето, во каква здравствена состојба се може да се дава во мали количини слободно. Нека биде запакувано, на пример. Ајде ќе дадам конкретен пример. Парче печена тиква и врз парчето печена тиква да се стави малку маџун. Билните влакна од тиквата ќе го успорат напливот на шеќери, значи нема да делува директно. Сметам дека во мали количини може, иако кај сите малигнитети шеќерите се онаа прва медицинска препорака која што се дава да се одбегнуваат. Овде сепак станува збор кога се лекарските препораки кои ги дава медицината
за оние прости шеќери. Меѓунот има и други нутритивни својства, што значи дека во мали количини може да се дава. Кога зборуваме за целосното отстранување на шеќерите од исхраната или пак делумното, можем да проговориме и за фитнес програмите. Значи, шеќерот се најде на удари на фитнес индустријата и постојано сега можеме да видиме некои препораки за протеински леп, протеински тестенини. Што велите за тој пристап? Дали се во право? Ќе ни се подобри ли здравјето на таков начин и дали ќе ја постигнеме посакуваната телесна тежина, па и формирање на мускулна маса? Протеините ставање на пиедесталот како единствено нешто кое што ќе ни ги реши сите проблеми е навистина голема заблуда. Додавањето на протеини во лебот, според моето лично мислење, е своевиден мит, затоа што тоа се прави преку протеински прашоци. Некогаш прават и лепот црвена леќа. Да, меѓутоа протеинот кој што со себе го носи леќата смешан, значи во крајниот производ, не може битно да го зголеми протеинскиот квалитет на она кое што на крај го јадеме. Ние нема да добиеме протеински леп. Протеински леп се добива исклучиво со фортифицирање на лебот со протеини. Најголемата грешка според мене е што исхраната на професионалниот спорт многу брзо влезе како мејнстрим исхрана, која што е здрава за сите. Ние процесот на оптеретување и на трошење и на восприемање и на масти, и на протеини, и на метаболизам, значи е многу различен кај професионални спортисти, кај рекреативни спортисти, кај луѓе кои што не се занимаваат со спорт. Женската популација после менопауза навистина би годело леп збогатен со граф, со леќа, затоа што треба да ја одржуваме мускулната маса. Меѓутоа, сепак станува збор за еден вид на мода, која што ако пресметаме колку протеини ќе додаде во крајниот производ, лебот, го спомнавме сосема случајно, но може да е било која друга намирница, ќе видиме дека тоа е всушност многу минимално за да може ние тоа да го вброиме во протеинска храна. Нема да ги отстраниме шеќерите, нема да ги отстраниме квасците. Апсолутно тука не влијаеме во намалување на другата алтернатива. Нашата исхрана содржи многу леп. Тестенини, лиснати теста, појадокот знае да биде геврек и јогурт. Сега, дали тој тип на шеќери, на јаглехидрати, е проблематичен? Па во сите овие работи каде што се користи, значи, тоа се прости јаглехидрати кои што не спаѓаат во додадени и вештачки шеќери, меѓутоа да, на крајот завршуваат како шеќерно оптеретување. Зашто им даваме, значи, скратени количини на леп? На нашето подневје се живеело и се преживувало од леп. Меѓутоа, прво лебот не бил оној што е денес. Се користело споро киснење, значи не директен замес. Тестата се киснеле по 12-24 часа, бидејќи се користеле други сорти на пченица, кои што имале сосема друг нутритивен состав. Се користеле целозрнени житарки, за мене поиздржана варијанта. Цело зрно е подобар протеински леп отколку леп од леќа, бидејќи сум пресметувала нутритивно колку влијае, бидејќи протеините кои што ги има во обвивката остануваат резистентни до крајниот продукт, отколку ова друго во што сега се додава. И не можеме да кажеме дека ние денес ги конзумираме оние, нас само ни останала навиката. Така. Нас само ни останала навиката. Најбрз начин да се исцрпиме инсулински се овие пецива, каде што претежно е на квасец, од многу малку брашно,
од високо рафинирано брашно. Знаете, и нашите мајки не користеле тип 400, користеле повисоки типови, погруби брашна, остри брашна за правење на пити. Не се користело ова најмекото, каде што ќе ви нарасне пута 3 за 15. За 15 минути, 3 пати ќе се зголеми. Тоа е адекватно на она што го зборувавме, дека ние до пладне веќе ќе исконзумираме шеќер колку што ни е потребно за наредните 3 дена. Значи, тајната е во умереноста? Тајната е во умереноста и јас секогаш апелирам. Тајната е во традиционалниот начин на исхрана, бидејќи најчесто ние треба да го задржиме она што се јадело. Значи, не се појадувало геврек и бурек секој ден на нашето подневје. Да, се конзумирале пецива, меѓутоа не вакви, како што ние денеска ги конзумираме и кои што навистина во себе содржат и масти кои што не се добри. Лиснатите теста имаат буквално трансмасти многу во себе, што значи дека делуваат и од друг начин на нарушување на нашето здравје. Значи, тајната да се навратиме кон традиционалната исхрана, да не се исфрлат сосема јаглехидратите, тоа нема логика. Значи, може да се конзумираат шеќери во разумни количини. Колку рековте во текот на денот? Во текот на денот 100 калории треба да произлегуваат од обичен прост шеќер, додаден, вештачки и така натаму, што не значи дека не треба да се конзумира роденденска торта. Така. Или не треба да се земе едно колаче. Тоа е сосема незабранета работа и нема да влијае лошо. Важно е другото во текот на денот што ќе го исконзумираме за крајниот производ. Така можеме понекогаш да се почастиме, бидејќи тоа создава задоволство, а задоволството исто така води кон здравје. Јас ви благодарам многу за денешното гостување во Телма амбуланта и што ни ги појаснивте бројните дилеми кои што се поврзани со шеќерите. Задоволството беше мое. Почитувани Надица Илиевска, дипломиран нутриционист, беше нашата гостинка во емисијата. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте и денеска и ви посакувам убав ден.